Почитуван колега, во вашето реплика потенциравте дека денес сте биле продуктивни, а вчера, што беше вчера? Немавме вчера пленарни седници? Па вие баравте цело време пауза. Ќе бевме продуктивни. Ќе ве молам од место да не дофрлувате. Тоа значи дека сте контрадикторни сами на себе. Да беше во подолг временски период, ќе имав разбирање. Но да ги менувате ставовите од вчера до денес е непринципиелно, колега. Потоа обвинивте дека при анализата на извештајот била несуштествена и не била заснована на извештајот. Бројките кои што ви ги прочитав, почитуван колега, се од извештајот. Порастот на криминални дела за 2000 на годишно ниво се токму од извештајот на јавното обвинителство. Не се ниту измислени, ниту од некаде се паднати. Еве, во табеларен преглед на сторители на кривични дела по години вели вака, 2017 имаме 2753, за да во овој извештај имаме 28.753, за да во овој извештај имаме 29.733. Значи, ова се бројки од извештајот, колега. А вие, во однос на тоа колку се согласувате со извештајот или колку не, мислам дека граѓаните ќе судат, а да обвинувате дека не бил суштествен делот на анализа на извештајот, впрочем, вие само го прочитавте извештајот, не дадовте никаква конкретна анализа. Ви благодарам.